Здравствуйте и добро дойдовте во ова моје денешно видео. Во овој видео снимаме типови на наставници. Како ми текне идејата, ќе ви раскажам сега. Следов некоја апликацијата се вика TikTok и видов едно девојче како снима, мислам, не јутуберка, како снима на TikTok мои наставници. И така нешто беше мој наставници и мене ми текна да снимам за на YouTube типови на наставници, се извинувам. Прв тип на наставници е овој. Андреј не може веќе веднаш седнуме на место. Имаше одмор. Припиши ја табла. Значи, дечки, сега ќе препишете од тоа се и... Тебе што те интересира, бе, дете, јас шо правам на часој? Господе Боже, помилуй ми. Тој мене ќе ми каже вол шо да прам. А па шо треба да прам? Те молам престани пишувај од табла, без да одиш служба. Исто така, ако ќе препишете од табла, дечки, ќе нацртаме една мрежа и во таа мрежа ќе пишувате активности на час. Да. Андреј пак веќе не може бе дете, не може. Мила е мирна, затоа ја пуштив. Втор тип на наставници е овој. Се извинувам на Кармино. Да, колку ми е убава сликата. Молам, Андреј? Да, душа може да одиш, да. Значи, нема да пишуваме овој час, како и секој час, тука ќе зборуваме како се поминавте вие за летниот распуст. Ајде, мила? Во Охрид бевте? О, многу убаво. Не бевте негде друго место? Иначе јас, што ме праша ти, јас бев исто така во Охрид и убаво си помина. Да. Ало? Да, да, на час. Не, не ми светаш живај. Не, и онака немаме ништо што да пишуваме. Да. Еј, веднаш го исклучиш телефонот. Не е за децава. Да, телефонот му е на звучно и, знаеш, треба да го исклучат. Не, бе, јас наставничка сум, ша има таа врска. Е, па, ај, добро, да зборуваме за нешто, ке ти звонам попосле. Да, ајде. Извинете, деца. Тока е застанав, не? Трет тип на наставници е овој. Добар ден, дечки. Да, само да запишам отсутник и ми кажете. Како? Мила? Мила? Милевска. Добро, е ова Мила Милевска. Друг? Оред. Значи, овде пишува дека Андреј е ослободен. Добро, значи нема, така веќе одсутни. Добро, кој дежурен? Ај нека избриши таблата. Дин дон, дин дон. Зошто праеш дин дон, бе, господи? Иначе, дали ке може да се јавам? Ви благодарам, молам. А иначе, аз сум ке ти звонам после. Ајде, чао. Значи, човека не може да зборува на телефон. Зошто викаш ти? Шо пцуеш таму? Добро, добро, готово. Сега, иначе, ќе ви препишам на табла и тоа ќе биде. Препишувајте прво. Јас, мислам наставам, како да се поминам за летниот распуст? Како се поминам за летниот распуст? Добрска. Четврт тип на наставници е овој.
Значи, дечки, денеска молам древи. Не може, бе, дете, не може. Значи, денеска ќе зборуваме за исламската вера. Пишете наслов исламска вера. Па не е за тебе, бе, стоко! Петти тип на наставници во едној последен тип е овој. Молам, Андре, може срце оди. Молам, Мила. Аман, Мила, ај остај сега париве, жо, ти си благајник. Остај ги сега париве, ајде да почнеме со часот. Да, препишувајте го тоа од табла. Само одсутни. Мила Милевска, добро, и друг, освен овај што е слободен. Добро. Денеска, дали научивте нешто за да ве испрашам? Кој сака да одговара? Ајде. Да ти кажам јас или ќе кажеш ти? Рече, не знаеш. О, Господи. Ајде. Браво. Значи, вака се учи, а не како ти шучиш. Например, ти мене ми кажа за француската власт. Е, тоа не треба. И тоа беше тоа за ова видео. Додека ви се допадна, ставете лайк. Доколку дислайк. Стегнете субскрайб. Кликните лайк. Звонче за нотификација. И ние се гледаме на наредното видео. Чао!